По прилогот во вестите на Канал 8 дека лекарите во итна медицинска помош во Кочанскиот здравствен дом се оставени на милост и немилост и за лошите услови за работа, директорите веднаш преземаат мерки. За почеток ставено е ново стакло на влезната врата, а како што информираат тие, ќе се стават и дополнителни врати внатре во ходникот, со цел да се заштитат пациентите од промоја додека чекаат. Во однос на условите за работа на лекарите и медицинскиот персонал пак, се планира менување на прозорците и вратите кои не се затвораат, отстранување на влагата од просториите каде што се работи, како и поголема безбедност на вработените од секакви напади во текот на ноќните дежурства. Инаку, медицинскиот персонал што работи во итна бара обезбедување во текот на вечерните часови, оти честопати досега се случувало лица во алкохолизирана состојба да влезат и да упатуваат вербални закани и навреди за вработените, при што персоналот преплашен не може да ги извршува своите обврски. Во однос на условите за работа, непознато е од кога не е реновирано во итна, стари прозорци и мебел, уште постара апаратура за работа. Персоналот своите хигиенски потреби ги извршува заедно со пациентите, каде што често се мие крв и се вршат преврски. Се жалат на хигиенските услови за работа и се преплашени за сопственото здравје. Во однос на обезбедувањето при работа, од менаџерскиот тим на болницата и здравствениот дом кажаа дека се запознаени со проблемот и дека одамна побарале од Министерството за здравство да се вработи обезбедување во итна, но засега оттаму не наишле на разбирање.